Денешниот пазарен ден во Штип во знакот на портокалите кои пред прочка се купуваат во поголема мера. Така било со години наназад, велат трговците, но оваа година традицијата да се бара прошка со портокал како да е на замирање. Многу слабо. Нема пари народ. Не купуваат. Многу малку продажбата, многу маленка. Колку е цената денеска? 30 динар. Портокало. 40 нара кивата, 20 нара седната кива, зелката 20 нара парче, шпанјако 40 денари, румиче, лукче по 10 денари. Ма слабо, нема доволно народ. Пова традиција, али не, нели, како што е било наредните години, значи по-слабо е. Дали младите не се тука, така, нели, они треба да дадат на повозрастните и да када не сме баш, нели, најзадоволни. Освен портокалите на градскиот пазар во Штип, денес имаше богата понуда на сезонски зеленчук, кој со зголемувањето на температурите почна да поевтинува, а расте и побарувачката за него. Добар е, усавали се гледа пазару, добар беше. И ефтина, такова, зелката е 20 денари од парче, имаме салати 20 денари, помала, имаме спајначе 40 до 30 денари и кромичето е 10 денари од парче. Кива 40 динара. Прва класа, брокола 100 динара кило, зелка 20 парче, морков 40 кило, кикирига 120 и 150 чистен. И патеджаните се малку поевтини оваа недела, 70, краставичката 130, има мандарина убава, киви, лимонче, бананите се 50 динара. Понудата на овошје во овој период се сведува главно на јаболки и на јужни плодови.